Кога отвараш, значи, за влез за сцена, деца. Да, не знам. Kada ste me zvali, prvo što mi je palo na pamet jeste da pitam sestru Anu Dubljević i Ana mi je rekla: „Idi obavezno.“ I sećam se da kada smo razgovarali, ja nisam znala šta će biti ova radionica. Onda sam shvatila da ja moram da radim nešto što je vezano za institucije. Takođe sam odlučila da ću ovde da se bavim na način koji nije u potpunosti teorijski, koji nije u potpunosti zasnovan samo na arhivskim materijalima, nego je zasnovan i na razmeni sa ljudima i sa pričom o prostorima i vremenima institucije, da tako kažem. Svakoga dana sam malo govorila o nekim svojim istraživanjima koje su meni važna i onda smo na osnovu toga dalje razgovarali. Ja sam puno toga saznala. Odlično je doći u neku drugu sredinu. Grupa, ono što je, može da se poželi kada dođeš da radiš, a to je grupa koja hoće da sarađuje. Tako da, bolje nego što sam očekivala. Мислам дека ваквите работилници, разговори се навистина од клучно значење за сите ние што се занимаваме со ваков тип на театар и перформанси. Ако еве нешто треба да издвојам од сите овие работи, тоа би било дополнително себеистражување, проширување на видици, наблюдување. Вака што ми доаѓаат некои, на пример, работи као клучни поими, еве, ако можам така да кажам, поврзување на градови, различни простори, институции, скици. Фала ти многу. Доста интересно и доста возбудливо, затоа што се работеше и се разменуваа некакви идеи, мислења и ставови за пракса која што е слична и блиска на таа која што ја работиме, меѓутоа од различни аспекти. И во таа смисла ми беше доста возбудлива школава и овие 4 дена ми беа доста инспиративни и, како кажам, интересни, затоа што разменувавме ставови, мислења и искуства за пракса која што некако сите ја работиме, таа нека интердисциплинарност, начини на изразување, меѓутоа од различни аспекти, во различни контексти. И врз основа на тоа можев многу, да кажам, да научам, да согледам некои работи што претходно сум ги мислел, ама не сум знал како ги контекстуализирам или обратно, и ми беше доста од корист и доста интересно и возбудливо да чујам што сите имаме да кажеме, во суштина. Институција, простор и можеби прашина. Супер.